Денес во најстарата градинка во нашата држава, после цели 48 години се започна со целосно реновирање на главната кујна. Впрочем, кујната во градинката Орце Николов тука во Карпош 3 е главна кујна и за објектите во Карпош 2 и во Карпош 4, каде што неодамна, како што најавивме, беа и реновирани чајните кујни. Она што го ветивме и на почетокот на летото е дека ќе започнеме со целосна инфраструктурна офанзива во училиштата и во градинките низ летниот период. Оваа градинка, која е една од најубавите градинки според мене, ќе добие целосно нова кујна, а дополнително, она што навистина сум горд јас како градоначалник, а се надевам и граѓаните, е што неодамна доби градинката и целосно ново здраво мени за храна и за исхрана, мени збогатено со многу зеленчук, свежо овошје, многу семиња, интегрален леб и слична здрава храна која што има за цел да го подигне имунитетот кај нашите најмлади и кај нашите најмили. Дополнително со инфраструктурните зафати, дополнително со менито, здравото мени за храна, од месец јуни, како што веќе знаете, за 16% е покачена и платата на сите вработени во градинките, тоа е отприлика нето околу 3000 денари на месечно ниво плюс, и сметаме дека ова е најдобриот пат да имаме најдобра услуга и згрижување за нашите најмили и најмлади, со подобрување на инфраструктурата, со здрава храна за сите нив и со повисоки плати и задоволен кадар кој што ќе биде мотивиран да работи во градинките.